На изборното собрание на граѓаните од селото Горно Градче, кој вчера се одржа на местноста Мегдан, за председател е избран Благој Чуилиев. Покрај тоа, градчани го избра и Советот на местната заедница, составен од 5 члена. Инаку, до вонреден избор на местната заедница во Горно Градче дојде по оставката на предходниот председател. Интересот за изборното собрание го потврди мошне големиот одзив на жителите кои овде живеат или имаат свој имот, како и бурните дискусии околу предлагањето и изборот на новото раководство на местната заедница.